Генерално за мрежата, значи целта на оваа мрежа е координација на студентските организации во Југоисточна Европа за создавање на универзална методологија за мониторирање и суздување на корупција. Значи целта е да следиме корупцијата и конечно да ја суздуваме. Реалната мисија на крајот од денот е да се намали степенот на корупција во високото образование во Југоисточна Европа. Значи оваа организација, односно мрежа е создадена во 2003 година во февруари. Значи можеме сам да ме натерам господине. А е создадена февруари 2003 година и веќе 10 години постои, со тоа што во мрежата се членки Бугарија, Хрватска, Македонија, Молдова и Србија, а како соработници во мрежата се јавуваат Црна Гора, Украина и Албанија. Евака сега малку повеќе за истражувањето. Значи во рамките на ова истражување се користени конкретно два вида наладки, и тоа квантитативно истражување, значи регионално истражување на студентите од додипломските студии, односно прашалници, и квалитативно истражување, односно интервјуа со академски персонал. Под академски персонал всушност подразбираме професори, доценти, значи сите што имаат звање доктор на факултетите. Е сега повеќе за областите. Значи областите на истражувањето се 4 клучни области, тоа се прво непотизам, подкуп, мамење и плагиаризам, односно академска нечесност. Примерокот е точно 3463 испитаници во периодот од септември до ноември 2003 година. Со тоа што примероците се од најголемите државни универзитети во Загреб, Скопје, Белград, Пловдив и Молдавија, значи Државниот универзитет во Молдавија. Е сега пред да поминам понатаму, ќе ви објаснам на кој метод ќе анализирам, односно како ќе ги представуваме проблемите. Значи, вака, динамиката на презентацијава ќе биде следната. Анализираме 4 различни форми на корупција на од 5 аспекти. Значи, прво перцепција, како студентите ја гледаат конкретната форма на корупција, односно како, колку мислат студентите дека е застапена. Второ, директно искуство, односно лично искуство, колку биле студентите во контакт со таа конкретна форма. Понатаму толеранција, колку студентите ја толерираат таа конкретна форма на корупција. Подготвеност, значи четвртиот аспект е подготвеност да пријават корупција било дали е инициирал професор или студент. И финално, соодветна санкција, односно што мислат студентите дека е соодветна санкција за тој конкретен чин на корупција. Меѓутоа, пред да отидеме понатаму, пред да навлеземе овие конкретни форми на корупција, прво ќе ви дам една представа за главните проблеми. Значи, првото прашање пред да навлеземе во корупција беше кои проблеми се главни за студентите на универзитетот, што може да ги видите тука. Значи, во регионот генерално студентите слабата опременост ја сметаат како основен проблем, а за студентите во Скопје и Загреб исто така мощно голем проблем е тоа што не се инволвирани во носењето на одлуките во рамките на нивните факултети и универзитети. Е сега, како што гледате, студентите само со 30%, односно прилично ниско ја рангираат корупцијата, меѓутоа проблемот тука е што студентите корупцијата како таква ја поистоветуваат со подкуп. Останатите форми за кои што ќе зборуваме како плагиаризам, академска нечесност, мамење, непотизам и така натаму, не ги поистоветуваат и затоа мислиме дека реалната бројка корупција веројатно е нешто повисока, односно проблемот на студентите е повисок, кога ќе видите колку е низок степенот на толеранција и колку се високи очекуваните санкции за корупцијата. Ќе започнеме со перцепцијата, односно како студентите ја сваќаат. Значи започнуваме со непотизам. За студентите конкретно во Скопје, гледате да го дефинираме само непотизмот, значи како непотизам го сваќаме користење на врски за добивање на повисоки оцени, положување на испит или упис на факултети. Тоа е три аспекти на непотизам. Е сега, кој е проблемот? Значи секој втор студент во Скопје смета дека на нивниот факултет непотизмот е многу проширен. Значи Скопје односно УКЕМ води по перцепција за непотизам. Во Белград, што е исто најблиско до Скопје, тоа е секој четврт студент. Сега понатаму одиме со директно искуство. Значи е личното искуство кое што студентите го имале со непотизмот. Дефинитивно е тоа дел од истражувањето, меѓутоа целта на ова конкретно истражување беше регионално да утврдиме каде стои УКИМ во регионот. Меѓутоа паралелно со тоа ние правевме многу национални истражувања и конкретно имаме неколку постари истражувања за подкуп кај што прецизно по факултет ги даваат овие информации. Како стои УКИМ во регионот? Па ви реков главни сме во регионот по многу прашања. Од една страна е одлично стои бидејќи студентите се многу свесни и сериозно имаат проблем со корупцијата. Од друга страна, поради тоа што се свесни, нели ви реков неколку статистики, на пример, една побитна беше дека да не се враќам на статистиките, едноставно водиме од аспект на подкуп и непотизам особено и конкретно непотизмот го сведува студентите како голем проблем. Од една страна има волја да се борат студентите против ова, меѓутоа од друга страна им треба помош од надлежни